Во недела ќе се одржи четвртото издание на Ритскиот маратон Струмина Трейл. Патеката е во должина од 18 километри, а стартува од Средното медицинско училиште Јане Сандански во Штип. Трката минува покрај Струмина чешма, по која е именувана и трката, Љупчова чешма, селото Липовдол, во кој ќе имаме и контролен пункт, и потоа ридот Клисе Бајри, чешмата Курт Бунар и повторно завршува кај Средното медицинско училиште. Досега на трката се пријавиле над 100 тркачи. Досега имаме околу 140 натпреварувачи, највеќе се од Македонија, но имаме и од Шведска, Норвешка, Србија и ова е досега најмасовното издание на Струмина Трейл. Имаме возрасти од средните училишта, кои што се најмали, мислам околу 13, 14 години, па до 70 години. За во недела се очекува временските услови да бидат поволни. Па времето ќе, мислам дека прогнозите најавуваат за сега облачно време, ќе немаме дожд со температури до 13 степени. За трчање мислам дека ќе биде идеално време. Пријавувањето за трката започна на 1 ноември и ќе трае до сабота, 18 ноември. Стартот ќе биде во 10 часот, а за првите тројца тркачи следуваат медали. За првите тројца по возрасни категории следуваат дипломи, а сите учесници ќе добијат електронски дипломи.